Кочанчанката Марија Петрова има 35 години. Својата интернационална кариера ја започнала како матурантка. Во Италија работев во шпедиција. Долги години сум таму, уште од мојата 17-та година. И кога се вративте овде? Се вративме пред година и пол дена. Кој град? Па поголемиот дел бе во Верона, а последните години бе во провинција од Болцано. Зборувате и многу јазици, колку што знам. Па италијански претежно. Германски, француски? Помалку, да, да, да. Англиски? Па потребен е за тој дел од Италија, потребно е да се знае и германски. И така, еве Амарија дома, во нејзиното Кочани. Сега работите во една фирма која што се занимава со рециклирање. Што точно работи фирмата и што точно работите вие? Фирмата се занимава со рециклажа на отпаден материјал. Значи, рециклирачки материјал како картон, најлон, пластика. Настојуваме на тоа да го издвоеме овој рециклирачки материјал од остатокот од отпад за пред се да придонесеме за поздрава и почиста животна средина. Наместо се сечат нови дрва, вие фактички старата хартија правите нова хартија. Токму така. Што точно вие работите? Се наоѓаме позади камион. Вие го возите камионов? Точно да. Јас сум тим лидер во фирмата, шофер и организатор, да кажеме, на дневните задачи во текот на денот. Интересно е што и газдарицата на отпадот е жена. Поточно, една интересна Билјана. Многу е тешко во Македонија да најдете отпад каде што две жени се главни. Па, на почеток ми беше инспирација. Ми даде голема поддршка во работата. Следуваат сосема нормални прашања. Како реагира кочанскиот свет која ќе види девојка позади волан? Па не е секој дневие. Некои реагираат, да кажеме, со ентузијазам дека нешто подобро ќе се случи. Некои малку се, да речеме, подлегат на тоа дека не свойствено е, барем на, за нашето поднебје, жена да ја работава. Пријателите не ви викаат, абе Марија, најди си бе некоја административна работа, биди си госпожа, па со карбинче, да. Не, ти со камион ке се разбраш и со харти и со кеси. Има луѓе. Сега секој како си го сваќа животот, ја карактерски сум малку по-борбена во тој дел. Одат по училишта и ги едуцираат децата да не фрлаат хартија за џабе. Инаку во слободно време, Марија е доброволка во волонтерското противпожарно друштво и на повик гаси пожари. Од Кочани се селиме во Крива Паланка. Таму не чека нова приказна.